Добар ден. Градот Скопје, помогнат со општините од градот Скопје, во текот на утрешниот и задутрешниот ден по пет општини на територијата на нашиот град ќе преземе активности за сериозно чистење, расчистување и на главните, меѓутоа уште поважно и на споредните улици во нашиот град и во нашите општини. Оваа акција ќе ги вклучи сите технички и човечки потенцијали кои што стојат на располагање на јавните градски претпријатија, помогнати со градската администрација, помогнати со потенцијалите кои што ги имаат општините, и причина повеќе е да ги повикаме и сите граѓани кои што се заинтересирани да живеат во почист, поубав град, да се приклучат на оваа масовна акција која што ќе се одвива во наредните два дена. Во оваа акција ќе биде вклучено целосно расчистување на споредните улици, крпење на главните ударни дупки во тие улици, кастрење на зеленилото, перење на улиците, што подолг период се нема случено. Она што сакам да го напоменам е дека после ваквата акција на масовно чистење на нашиот град ќе следи засилен инспекциски надзор и од страна на градот и од страна на општините со цел да се спречи повторно создавање на диви депонии кои што ќе бидат предмет на расчистување во текот на оваа акција. Повикувам граѓаните да се придржуваат кон начинот и редот на фрлање на отпадот и на комуналниот отпад. Ние работиме на концепт кој што во текот на август месец ќе го понудиме на граѓаните на три до пет локации во точно определени денови во рамките на нивната општина, значи на повеќе од 50-тина локации во нашиот град, каде што ќе може слободно и бесплатно да го остават во определен ден кабастиот отпад, кој што е сериозен проблем кој што ни се јавува. Меѓутоа, мислам дека треба да внимаваме и кој го фрла ѓубрето, каде го фрла ѓубрето, начинот на неговото одлагање, затоа што само малку напор ни треба да имаме сите како граѓани, за нашиот град да стане и почист, и поубав, и навистина едно прекрасно место за живеење.